МВР купува униформи за редовната полиција. На 19 ноември, на четвртиот кат во зградата број 5 во комплексот на Министерството за внатрешни работи во Скопје, се одржа отворањето на понудите. Кои фирми конкурираат и со какви почетни цени? Можен ли е пробив во македонските евроинтеграции и има ли консензус меѓу земјите членки на Европската Унија за прием на нови? Интервју со шведската министерка за ЕУ. Што покажа невладиниот мониторинг за употребата на административни ресурси во кампањата за локалните избори во 26 општини? Yes, public resources were used in the campaign. Значи, вие би рекле дека за време на кампањата и локалните избори немаше воопшто употреба на државни средства? Jo, nuk e thashë atë. Unë e thashë që ka patur ndoshta raste, siç janë dokumentuar disa raste nga vëzhguesi. Месец и половина по првиот круг од локалните избори, на кои се бираа советници во општинските совети, сѐ уште има такви каде ниту една партија или коалиција нема договор за мнозинство. Сторија за нив.